Искусни пејачки имињаки го враќаат сјајот на Маквест. Организаторите најавуваат жанровски различен и фестивал со квалитетна музика. Освен докажаните, на сцената на Маквест ќе блеснат и новите имиња на македонската музичка сцена, од кои некои за прв пат ќе настапат на фестивалот, иако некои од нив веќе имаат завидна кариера. Мина Блажев и Барбара ќе пеат композиција од Роберт Бибилов, Анастасија Врановска ќе пее композиција од Иле Спасев. Исто така ги имаме финалистите, така да ги наречам, на странското шоу или како да се... Балканското шоу. Звезда Гранда ли беше, така беше. Значи, ги имаме Огнен Здравковски, ги имаме Мартинјан Кириловски. Огнен Здравковски ке настапи со песна од Григор Копров, а Мартинјан со песна од Ристо Самарджиев. Исто е многу интересно. Би сакал да се заблагодарам прво на изведувачите кои што имаат оставено трага на Маквест во изминатите години, кои што неколку години или повеќе години ги немаше на фестивалот. Годинава решија да земат учество, да придонесат за развој на фестивалот и на општо на македонската музика. Значи, ми се враќаат Биба Додева, ја имаме Елена Петревска, имаме Александар Ристовски Принц и Дексо, кој што е многу интересен дует ке биде, во еден фанк стил, композицијата е на Александар Ристовски. Додека ќе кажам, во однос на настапот на Биба Додева, ми е многу драго што еден автор кој што навистина одамна го нема не само на фестивалот и на македонската музичка сцена, Тоше Поп Симонов се враќа на поранешен уметнички директор, се враќа со две композиции, значи ќе има композиција за Биба Додева и ќе има композиција за еден исклучиво талентиран пејач, Трајче Георгиев, кој што мислам дека за прв пат ќе настапи на фестивалот. Половина од поранешните уметнички директори практично се дел, тоа е нешто што е посебен квалитет на фестивалот. Така, ќе има композиција Јован Јованов. Да го направим, Јован Јованов е исто така овде. Значи, ако погледнете, тоа е минато, сегашност и иднина на фестивалот, така. Да се подготвиме добро за следната јубилејна 35-та година на фестивалот Маквест. Свој камбек на сцената по долгогодишна пауза ќе има Росана Сарек Тодоровска. Таа ќе настапи со композиција на Александар Митевски. Уметничкиот директор Дојчиновски вели дека во двете полуфинални и едната финална вечер ќе може да се слушнат интересни музички комбинации. Исто така ќе имаме уште еден интересен дует, Александар Митевски и актерот Драган. Ја го викам Дац, Драган Спасовски. Дац, една многу интересна композиција, се вика Боемска душа, таа знам дека се вика Боемска душа, не е тоа работа наслов, таа се вика композицијата. Новина годинава ќе има во делот на гласањето, но организаторите засега не откриваат во која насока ќе се движат. Паралелно со завршувањето на музичкиот, се работи и на техничкиот дел од фестивалот, во делот на сценографијата и осветлувањето. Наградите остануваат исти. Ние најавивме на почетокот на годината, кога распишавме конкурсот одредени промени, имавме идеја да го промениме целиот концепт на фестивалот. Меѓутоа, останува во старата шема, две полуфинални вечери. Говориме за 10 и 11 веки, Драган спомна, октомври, две прва и втора полуфинална вечер и 12 октомври финална вечер, која ќе добиеме добитникот со трите први награди и петте технички или стручни награди, како што знаеме да ги наречеме. Маквест финансиски го реализира Општина Штип, а е подржен од Министерството за култура. Станува збор за еден од најстарите фестивали во државата, чии песни оставија неизбришлив печат во македонската музичка историја.